Центарот за култура Марко Црвенков од Прилеп е јубилејна година, која е 45 години од неговото основање. Воедно, покрај 45 годишнината од Центарот за култура, ликовната колонија Марко Црвенков од Рен исто така слави еден мал јубилеј, меѓутоа можам да кажам и голем, 16 години од почетокот на организирање на меѓународна ликовна колонија Дрен. Имено оваа година ликовната колонија е исто така добитник на третоноемвриската награда на град Прилеп за особен придонос во културата и ликовната дејност. Така да тука сакам да се заблагодарам до Комисијата за доделување на третоноемвриски награди и општината Прилеп. Оваа година учество на ликовната колонија зедоа 17 автори, кои што работеа во различни медиуми и реализираа 30 дела, од кои претежно се работени во техника акрил, меѓутоа исто така има и микс медија, односно и скулптури. Во изминатите 16 години фондот на ликовната колонија изнесува над 450 дела, дела кои остануваат во трајна сопственост на Центарот за култура, односно Министерството за култура и туризам на Република Македонија. И исто тука сакам да упатам особена благодарност до Министерството кој несебично не поддржува сите изминати 16 години, го вреднува и го валоризира трудот. И слободно можам да ветам дека овде нема да застанеме, во иднина продолжуваме нормално со нови идеи и да се развива самата колонија, а со тоа и ликовната сцена во град Прилеп.